работилница преку која се промовира уметноста и различните видови изработки. Домаќин беше Средното општинско училиште Љупчо Сантов, а истата е овозможена од невладината организација и во соработка со Американското качи и Американската амбасада во Скопје. Учениците изработуваа апликации на маички кои што понатаму ќе си ги задржат како сувенир за себе. Најпрвин имаше едно сидро, на кое што се става определен вид на материјал, за да се пренесе апликацијата на самата маичка. Самата работилница се состои од два дела. Првиот дел е пренесување на таа апликација на маичката, а во вториот дел всушност тие работат на нивна апликација, односно нивен дизајн кој што ќе го аплицираат на самата маица. Самата цел на работилницата е всушност овозможување на младите да се запознаат со она што значи креативност, уметност, да се изразат, значи, преку самото тоа, кое што е и самата цел на организацијата Rise Up International, односно преку она што луѓето го чувствуваат да можат да го изразат, дали на лист хартија, дали преку апликација и слично. Посетата на оваа невладина организација ќе трае една недела и Средното општинско училиште Љупчо Сантов е само еден од домаќините на работилницата, чии организатори пред неколку дена присуствувале во Факултетот за дизајн и уметност во Скопје, а понатаму продолжува и во други градови.